Викендот го отпочнавме со стабилна временска состојба. Првиот ден од викендот на повеќе места ни донесе претежно сончево време со мала до умерена локална облачност, а слична временска состојба не очекува и вториот ден од викендот. Во најголемиот дел од земјата, особено во првата половина од денот, ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност. Во текот на денот во Скопје утринска температура од 17 степени, дневна температура до 36 степен, Велес 37, Гостивар 34, Маврово дневна прогнозирана температура до 27 степен, Крушево 28 степени, Претор 32, Битола со дневна прогнозирана температура до 33 степен. Слична временска состојба и во југоисточниот дел од земјата, Гевгелија 37 степени, како и Струмица и Дојран, во Радовиш утре дневна прогнозирана температура до 36 степен. И во североисточниот дел од земјата сончево, стабилно и топло време, Берово дневна температура до 31 степен, во Штип 36, Свети Николе и Виница дневна прогнозирана температура до 35 степен. И во понеделник ќе се задржи претежно сончево, стабилно време во текот на целиот ден, утринска температура во интервал од 13 до 22 степени, многу топло време не очекува во понеделник во делови од земјата, дневна температура и околу 40 степен. Ко крајот на денот, во вечерните часови, повеќе во вторник, нашето подрачје повторно потпаѓа под влијание на влажен воздушен бран, па во вторник ќе се задржи променливо облачно време на повеќе места со повремени локални врнежи од дожд. Локално овие процеси ќе бидат и поинтензивни, застапени во форма на краткотрајно локално невреме, како и засилен ветер, силни електрични празнења, а ќе имаме и опаѓање кај дневната температура, која особено ќе се почувствува во среда. Во вторник дневна прогнозирана температура во интервал од 27 до 35 степени, во среда во интервал од 25 до 33 степени. И во среда во најголемиот дел од земјата ќе се задржи нестабилна временска состојба со повремени локални врнежи од пороен дожд. Гледавте Метео, останете и понатаму со Телма и пријатно.